Активностите чиј носител е Одсекот за превенција во соработка со ОПСЕ се одвиваат во две насоки: „Јас го чувам својот дом“ и „Не оставајте вредни предмети во вашиот автомобил“. За овие активности е изготвен и се дистрибуира наменски пропаганден материјал на македонски и албански јазик. Во рамките на новиот проект на Секторот за внатрешни работи Тетово, планирани се 32 средби со советодавните граѓански групи, на кои граѓаните ќе бидат запознати со целта и содржината на ваквите активности, но и ќе можат да ги кажат своите искуства, да предлагаат решенија и да изнесуваат конкретни барања. Сите овие проектни активности, кои ќе бидат заокружени до почетокот на идниот месец, треба да придонесат граѓаните да стекнат позитивни навики околу заштитата на нивниот имот, куќи, станови, возила. Од полицијата со препораки до граѓаните да не ги оставаат отклучени влезните врати, да ги затвараат подрумските или прозорците во бањите, особено на приземјата од куќите, да не оставаат вредни предмети во возилата, односно да се однесуваат одговорно кон имотот, а таквите навики да им ги пренесат на помладите. Незаштитениот имот е најчест и најлесен плен за крадците, кои вешто ја користат секоја прилика за да влезат во објектите, особено ако во нив подолго време не престојува никој.